Како и каде ќе дочекате новата година? Па здравје прво, расположение, малце мир, среќа и слога да има. Сестра ми од Италија доаѓа. Со сопругот, па мислам фамилиарно така. Некаде тука заедно со мајка ми, синот и така. Дома. Нема каде, дома. Зошто? Нема пари, многу малце пари земаме. Пензијата мала. Платата на мажот ми и да мала. Кај ќе одиме без тоа? Па зависно, домашни амбиенти, кои кафани. Најчесто во кафаните имам некоја забава. Јас таму би бил заинтересиран. Дома! Зошто? Пари! Немам што размислен, дома не верам. Дома, фамилијарно. Зошто? Со мало деца. Мали деца, другиот ден на работа. Тука во бита, во кафани. Секоја година така пустим? Па генерално, да. Новата година ќе ја дочекаме во нашиот дом. Во топла атмосфера, али весело. Е сега спрема условите, спрема политичката ситуација, не е баш весело. Меѓутоа, ние сме оптимисти. Новата година ќе донеси радост и среќа на сите и на нашата Македонија. Не знам уште, ама ќе ја дочекам негде. Или дома, или во некоја кафанче. Ако сум во годин, мислам, се береме, ние по старите, не знам по младите. Дома, дома. Новата година, најверојатно, ќе ја дочекам во Радовиш. Во ресторан со мојот цакан.